Организацијскиот одбор на 57 меѓународната културна манифестација Рацинови средби ја одржа својата втора седница во проширен состав, на која присуствуваа и надворешните соработници Сашо Димовски, театролог и вршител на должност директор на Театарот Јордан Хаџиконстантинов Џинот, и Игор Крајчев, поет и директор на локалната библиотека Гоце Делчев во Велес, соопшти пред јавноста градоначалникот Коцевски на својата последна пресконференција. Во конструктивен разговор, работната група работеше според дневниот ред и разменување мислења во врска со програмските активности, начинот на реализација и новиот концепт на одржување на манифестацијата, при што се обврза во наредните 15-ина денови да изготви предлог програма на манифестацијата, задржувајќи го традиционалниот начин на организирање, секако доколку дозволат мерките на организирање настани во затворен простор, како и воведување нови содржини, согласно приликите на актуелната состојба со COVID-19, рече градоначалникот Коцевски.